Добри гледачи, голем поздрав и добре дојдовте во денешното издание на Ние и Вие. Нормално повторно сме надвор. Надвор со нашите колеги, драги колеги, со кои што ќе поразговараме малку повеќе нормално за оваа ситуација, која што не се случува на сите, нормално оваа нова состојба во која што ете веќе месец дена живееме. А до кога ќе биде така, не се знае, нормално се надеваме да заврши колку што е можно побрзо. Денеска разговараме со лично мој драг пријател, кој што го гледате и вие постојано на телевизијата на канал, на, нормално на канал 5 телевизија, еден од вашите омилени ликови од емисијата Зевзек Манија. Со Оле се дружевме од Зевзеците, денеска се дружиме со Гјуро, и на Гјуро му дојде редот нормално, ова ќе биде едно доста интересно, една доста интересна емисија. Денеска, Гјуро, добре дојде. Ева вака да те гушнам едно на расстојание, една гушка, може така? Добро најдов. Е, немој да кашлаш, да молам, немој да кашлаш. Не или сега не да боже да се раскашлаш? Не, вика порано, кога ти иде да прднеш, искашлај се да го сокриеш прднеш. От сега вика прдни за да сокриеш кашлицата. Сепак, да, не дај Боже сега да се раскашлаш, затоа што веќе сите те гледаат со други очи. Кажи ми, те се случила ситуација, не знам, во маркет, каде што има луѓе, например, каде што излегуваш, да се раскашлаш или да кивнеш, па да те погледнат. Сите поинаку. Па, не ми се случило до сега кога почна ова, а ми се случило ја да погледнам некого и така. Па добро, и тоа е нешто. Например, во автобус. Да? Да. И? Раскажи ми ситуација. Па беше баш од овие луѓе што се ризична група, не носеше ниту маска, ниту ракавици и кашлаше баш така суво. Ја сега ја не сум доктор за да предпоставам што му е на човекот, но не е убаво. Ама и се забележува и од другите луѓе, предпоставувам во автобусот, како сите си викаат: "О-о, па чекај." Среќа беше полупразен тој автобус со кој се возев и од тој ден решив да не користам повеќе јавен превоз, бар додека е ова. Така да. Види, сега временските услови не ни се ни за велосипед. За пеш воопшто не ни се, ама затоа се тука колегите, нели? Да, се снаѓаме точно. Да завршат работа, да. Гјуро, кажи ми, ти лично како гледаш на оваа ситуација? Ти смета тоа што сме ете во домашен карантин, во однос на тоа што нели постојано мораш да бидеш дома, ние сме луѓе што сме научени да се дружиме, кафиња, нели излегување секојдневно? Како лично го доживеа сето тоа? Добро, нормално ми смета како на секој нормален човек, нели? Да. Ние сме социјални битија. Сега сме принудени да седиме дома затворени од 4 зида, ама тоа е тоа, ќе издржиме се, надевам набрзо ќе заврши ова. Да, и кои ти се активностите дома кога седиш? Па ништо, дремам на интернет, гледам документарци на YouTube и така. Кажи ми, затоа што има премногу информации посебно поврзани со короната, си селективен во тоа што гледаш, и те кажа за документарците, например, кои емисии ги гледаш, има постојано излегуваат некои доктори, имаш еден германски, вака кажале, нели, те смирува во однос на корона ситуацијата затоа што велат, нели, тоа и тоа треба да го направите за да се спасите или не знам, нели, свашта има. Што читаш најмногу, што гледаш? Па, избегавам да читам од такви информации за короната, пошто се појават све и свашта, измислеле вакцина ваму, измислеле наму, да. Избегнувам. Тоа е моја борба против лажни вести, например, лична борба, и избегнувам такви информации. Се информирам исклучиво од нашите медиуми, од нашите министерства и тоа е тоа. Така да, па добро, најдобро правиш. Кажи ми, време за книга нешто? Па... Затоа што нели сега тоа, или готвиш, или читаш книги, или гледаш серии дома? Па повеќе гледам серии и документарци. Книга уште не сум фатура. Да бидам искрен, ај да не лажам. Па не, па добро, оправдано, нели, некој не сака да чита. Сега џабе ти му кажеш на некој да чита, кој едноставно не сака. Ама на пример, еве од серии, освен документарци, гледаш нешто друго? Не знам, сите се сега закачени нели на оние програми, веќе што има серии цело време и седнуваш и една сезона ја гледаш за еден ден. Па не, толку не. Повеќе документарци, така што ќе ми излезе без везе нешто, птици, крокодили, слонови. О, сериозно? National Geographic, да. Браво, кажи ми, што најмногу ти недостига? Ти барем беше ликој што постојано го гледавме надвор, јас кога и да поминам ваму од центар, те гледав и сега ти недостига сето тоа? Ми недостига највише кафана, дружби, салати со пријатели и така. А знаеш дека Јоли кажа дека кафаните не најмногу и да успират. Па да, и ние имавме обичај после снимање секогаш се дружавме у кафана, сега не можеме ни тоа. И сега? Сега ништо од дома на телефон? На Вибер. Живели. О, да, добро, сега види,
вела дека сега ракијатите како се препорачуваат или за дезинфекција? Нормално во да не ја избегне ограничени так... количини, да, сега не треба да претеруваме. Зависи како се расположен, нели? Па дома кога ќе си пуштиш музика, на пример, ќе си направиш една салата, нели? Сега е битно и што да јадеме. Е, јасно, мајка ми сега менја улога на келнирките од кафаните и ја задолжив за правење салати, да. А се обавезно салатичка и ракиичка. И дам бакшиш понекад, да. За здравје, нели? За... Да, да. Како се носи жената со ситуацијава? Па, добро се носат. Родителите се тие кои што ние најмногу ги чуваме, нели? Па да, се чуваат и они сами, добри се. Послушни се, слушаат. Браво. Што им вика министерот и така. Не излегуваат нешто многу да се шетаат лево-десно. Тука сум јас, брат ми, така им помагаме. Така. Да, да, супер, да. Еден апел е до помладите, нели, да внимаваат малку повеќе на своите родители, затоа што нели велиме дека тие се и ризичната категорија, така да доколку забележите дека вашите родители можеби не нешто не се придржуваат до правилата, нели, ваше е да ги опомените и да им кажете дека навистина тоа е за нивно добро и за нивно здравје. Не ми се верува дека дојдовме ние да им изиграваме родители на родителите. Гледаш како се менуваат улогите? Па да, тоа е природа, тоа е природен процес. Затоа викам секогаш е подобра еволуција од револуција. Браво, Ѓуро, да, дојдоа и нашите 5 минути некако. Кажи ми, за тоа што нели, мора да се работи, некои луѓе нели сепак ќе одат на работа, некои не, ние сме тие кои што сме постојано секој ден и во телевизија и на терен. Како ти оди со работата? Па, нормално исто како порано, само што повеќе се штитиме, маски, ракавици, така. Гелови. Да. Ти се случило никогаш да заборавиш нешто затоа што милиарда работи се. Ајде ова да дезинфицирам, ова да измијам, ова да се нели напрскам. Ти дошло ли преку глава, тоа сакам да прашам. Па ми да, ама е, тоа е што да правиме. Мора. Да, да, да. На снимање како кажи ми се функционирате се како што си па, беше? Па е нормално, само што, како што кажав, се штитиме. Избегаваме блиски контакти и така. Так, ама имате и повеќе скетчеви сега околу корона. Сега имате материјал за емисија, така? Добро, дај Боже овој материјал што побрзо да го снима и да се вратиме на нормалните муавети и на оние досадни политичари. Да? Е, ајде зборуваме малку повеќе за Ѓуровизија, затоа што таму некако политичарите ти се онака слаба точка, гледам дека постојано ги акцентираш нив. Од каде инспирација за Ѓуровизија? Па тоа дојде така, спонтано, сакав да научам монтажа. Аха. И тоа е фактички падање од контекст некои нивни реченици. Моите реплики ги заменуваат репликите од некои филмови, дал македонски или од балканска продукција и така. Иначе дојде како инспирација, така, сакав да научам монтажа. И до каде си со тоа, кажи ми? Па до пола. Кој ти помага? Оле ти помага ли? Секако да. Оле е профи. Оле е магистар по тоа. Да, ама сепак сам си ги измислуваш сите тие работи, да гледам рефрени од песни со изјави на политичарите, да, сцени да. Од филмови. Точно така, тоа го работам константно преку викенд дома. Да. И сега кажи ми, имаш за емисијава која што доаѓа снимено Ѓуровизија? Па токму денеска тоа го правам, ќе ја монтирам, да. Е, браво. Види, сега ние од монтажа го извадивме Ѓуро 15 минути 20 тука да се дружи заедно со нас. И Ѓуро, не, не одби, фала ти многу. Нема зашто, тука сме да си помогнеме. Да, затоа сме колеги. Кажи ми, се сеќаваш ли пред оваа корона ситуација, зашто сме се нервирале, зашто сме правеле муабет, зашто сме збореле? Затоа што мене ми изгледа тоа како друг свет, не знам, светлосни години наназад. Па дај Боже тоа да не се повтори исто како и ова. Да станеме други луѓе, да не се нервираме повеќе за тие глупави ситници што се нервиравме и... Да станеме другачи ако можеме, ако не заборавиме брзо што ни се случуваше. Така, значи оваа корона може би и ќе не научи на вистинските вредности. Па да, едвај чекам да гушнам некого. Леле. Едвај чекам повторно некого да сакам и така. Леле, бак, еве, јас те гушкам и те бакнувам. Знаеш што ми е најтешко? Што? Шо мора со вака згодни девојчици на 2 метра да стојам, разбираш? Види. Тоа е проблем за многу мажи, мора вака, види сеа. Па и за жени се надевам. Да, и за жени. Ѓурче, фала ти многу. Не знам колку време веќе си разговараме. Се надам дека нашите гледачи уживаат во овој разговор, уживаат и да ве гледаат за Зевзекманија. Некоја порака вака да пратиш до гледачите? Чувајте се, бидете здрави и живи и се гледаме уживо после коронава. Леле, имаш ли идеја што прво би направил кога ќе заврши домашниот карантин, кога ќе речат, аман излезате, нема веќе корона? Имам. Што? Кидам у кафане, сите ќе ги гушкам, сите ќе ги сакам,
прва тура од мене. Цела кафана ќе пие од Гјуро. Е, памти што си кажал да знаеме во која кафана да одиме, гледачите гледаат. Нормално, нормално. Така, ти благодарам многу, многу ми е жал што не можеме да се гушнеме, ама ете вака се гушкаме сега. Ти посакувам многу здравје, да се чуваш ти, твоите најблиски, нели, сите колеги и фамилијата пред се. И ние ќе се видиме овде кај нас во телевизија. Нормално. Кај средството за дезинфекција. Да, фала ти многу. Таму најшесто се гледаме со колегите, каде што се ги дезинфицираме рацете. А сепак ви благодарам многу за вниманието со кое што не следевте. Останете дома. Тоа постојано го апелираме, доколку навистина немате некоја потреба да излезете надвор. Останете дома, чувајте се, чувајте си го вашето здравје и вашите најблиски. А ние се гледаме повторно на канал 5 телевизија. Чао, чао. Тука е само Бенчини и Албуа. Добар ден, другари. Та-та-та-тира! Драго трактор, тракторче, вози миле моторче, вози миле кола, пина, око, вратина. Драго трактор, тракторче, вози миле моторче... Додека не го направиме земеделица да оре и да пее... Тайкондо! И си заслушаме се. Овие... 7-8 недели до тој 12 април. Буквално се. Каде се Македонија? Ние не сме веќе македонска партија, ние сме мултиетничка. Јас би почекал да се случи најголемата коалиција на 12 април, а тоа е коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ со граѓаните. И е, во партнерство само со граѓаните и граѓаните ти одлучуваат дали ќе дуите биде во едната влада или не. Носите се ви лепо. До неспособните министри во владата на СДСМ. Немојте да кревате паника. ВМРО-ДПМНЕ секојдневно шири лажни вести и заради политички цели се обидува да шири паника. Податоците до кои дојдов го вклучуваат црвениот аларм. Државата и економијата се лизгаат од раце. Сапуро, братски ќе го делиме. Ако на некој му падне, се знае. Здраво, Мики. Јас подавам рака за да помогнам. Срце мое, целта нова пресконференција не е трката по политички поени. Оре, мајкада. За Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, граѓаните се секогаш на прво место. Ние сме со народот. Уште еднаш ке повторам. Тука сме за да помогнеме. Јас, за разлика од тебе, се грижам за народот и немој со мене да се расправаш. Ти се грижиш за народот. Вие се грижите само за милионите што ги крадете. Имам дозвола оваа комуникација да ја објавам. Лопови. Што имаш против носењето на нашите деца дома? Тоа што намаката на нашите деца крадете. Абе, Христијан, ем не те информирале, ем се правиш математичара, ова е проста математика. Телефонските линии, клиниката за психијатрија, за психолошка поддршка, како што знаете, функционираат веќе две недели. На нив се јавуваат секојдневно доста граѓани. Ние бараме 600 милиони во моментот, усно очекуваме, така ни е потврдено дека добиеме пари. А кај е тако ништо, да узми пари, а ми ќемо. Јас дадов инструкции политички, а секако владата и институции носат своји одлуки, да земат милиарда, милиарди и пол, две, колку можат. Ако е неко коме сам дужан, кажи да ја нисам ту, него сам на путу, па долазим сутра увече, па ќу преко сутра се да му вратим. Што би рекол народот, ги пуштиле носете многу повеќе од тоа што ни е долга чергата. Непријателска пропаганда.